Беше покажан на салонот на автомобилите во Минхен, а сега веќе пристигна на пазарот. Теренецот на Beijing Automotive Works започна да се продава во Шпанија. Кинезите на IAA го представија под марка невообичаено означена со бројките 212, но сега доби уште едно почудно име кое тешко се изговара. Yudu 6. Тоа сепак нема да ги одврати купувачите, бидејќи од компанијата која го увезува тврдат дека за цена од 39.000 евра се добива теренец способен да се справи со најтешките услови. Сепак ќе бидат малку разочарани, бидејќи експонатот од Минхен имаше дизел мотор, а овој турбобензинец со 252 коњски сили. Погонот на сите тркала се подразбира, а менувачот е осумстепен автоматски. Опременоста е изненадувачки богата, а изгледот ќе им се допадне само на оние кои очекуваат работна машина. Во кабината, долга 4,7 метри, собира петмина патници, а механиката му води потекло од кинески воен теренец од 1965 година. Тоа значи дека располага со класична шасија, редуктор и блокади на предниот и задниот диференцијал. Со други зборови, точно она што еден робусен теренец треба да го има.